После подолг временски период организираме новогодишен базар. Благодарност првенствено до Занаетчиската комора, која што успешно функционира кај нас, секако на Советот што донесе одлука да обезбеди скромни 500.000 денари за китување на градот оваа година. Како што знаете, секоја година обезбедуваме скромни средства, купуваме сопствени украси кои што ги пазиме и секако секоја година ги користиме и го надополнуваме тој фонд кој што е сопственост на општина Куманово. Оваа година го закитиме градот повторно во рамки на наши можности, но онаа што е новитет е секако овој новогодишен базар, кај што граѓаните ќе можат да купат сувенири, сето онаа што се продава во делот на продажбата на новогодишните празници и јас им посакувам на кумановчани да уживаат во претстојниот празничен период. За неколку дена ќе биде монтирана и бина на градскиот плоштад овде и секако ќе имаме една убава новогодишна програма, која што ќе биде исполнета со голем број на културни настани од домашни интерпретатори, тргнувајќи од наши кумановчанки и кумановчани, и секако ја очекуваме и Антонија Гиговска, тука ќе се случат и традиционално сите оние настани, почнувајќи, значи, од нашите најмлади, со нивно присуство, присуство на Дедо Мраз, Дедо Мраз на мотор и сите оние традиционални активности кои што секоја година во пресрет на новата година ги организираме како општина. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на сите сограѓани што ќе бидат составен дел од овие новогодишни празници и на тимот кој што работеше за организација на овој новогодишен базар во Куманово, кој што сакаме да стане традиција и од година во година неговата содржина да се збогатува. Занаетчиска комора, односно регионална занаетчиска комора Куманово, тесно соработува со локалната самоуправа и со градоначалникот, така да во склоп на овие наши активности имавме претходно сувенции на старите занаети, саем за мало стопанство, сувенир на годината и на крај, еве, заокружуваме Нова година со овој базар кој ќе трае дури 25 дена и ќе биде бесплатно во корист на сите излагачи. Мора да потенцирам благодарност до секторот за ЛЕР, одделението и до госпоѓа Донка, тука што е до нас, дадовме се од себе, до секретарот на општината, до советниците, сите тука, а посебна благодарност до нашиот градоначалник, што секогаш ни стои на располагање и имаме одлична соработка. Овој базар е најдолгиот базар во Македонија, ние секогаш кршиме рекорди и верувам дека ќе биде во склоп на амбиентот на новогодишните празници и ги опфативме сите, скоро сите празници, и божичните и новогодишните празници. Така да беше навремено известено јавноста дека ќе има јавен повик и од страна на градоначалникот, на нашата комора и на сите институции и се исполнија штандовите со адекватни производи и локални производи кои што ја покажуваат нашата економија во најдобро светло. Сега ќе ги прошетиме заедно со советот и градоначалникот и со сите присутни тука и ќе ги видиме штандовите дека се прекрасни и има што да понудат за наше Куманово.